Во просториите на Одбојкарската федерација во Скопје вчера се изврши ждрепката за четвртфиналните натпревари во рамките од Одбојкарскиот куп на Македонија. Познати се паровите кои во два меѓусебни натпревари ќе бараа шанса за понатамошен пласман во полуфиналето. Ждрепката сакаше двете штипски суперлигашки екипи, женската и машката екипа на УГД Студент, во првите мечеви да бидат домаќини. Девојките ќе се сретнат со екипата на КВСК Куманово, а во останатите двојки се среќаваат Пелистер Волеј, Универзитет Тетово, Бамикор Јанта Волеј и Наковски Волеј, Македонија Макс. Во машка конкуренција, момците на УГД Студент ќе бидат домаќини на екипата на Борец од Велес, а во останатите парови ќе се сретнат Лешок Пробиштип, Шутова Струмица и Илирија Вардар. Првите средби во двете конкуренции ќе се одиграат во сабота, 18 февруари, а реванш натпреварите ќе се одиграат во првата половина на месец март. Инаку, првенствата во Супер машката и женска одбојкарска лига на Македонија ќе започнат во следниот викенд.